Значи, бугарската етничка заедница овде го продолжува делото на Григор Прличев, Јордан Хаджи Константинов, Джино Трајко Жинзифов, браќа Миладинови, Кузман Шапкарев. Тие се нашите празници. Нашиот празник е денот на Свети Климент, например. Денот на избубнувањето на бугарското и линденско востание, 2 август. Нашиот празник е денот на формирањето на бугарските македоно-одрински револуционерни комитети, т.е. ВМОРО, 23 октомври. Зошто да се правиме луди сега? Значи, такви гестови, како и ова со датата кога бугарската комунистичка партија... Сметате дека е провокација? Зошто мислите дека некој би имал корист од провокација, господин Канзуров? Па видете, во рамките на новата власт има кадри како господинот Виктор Димовски, кој сега е поставен началник на некаква разузнавачка агенција. Добре, јас не би сакала сега да споменуваме имиња кои не се тука. Така. Да, но јас имам, вие ме прашувате мене како човек што има информации, јас имам информации дека Виктор Димовски не сакал ниту договорот да се подпише. Нели вие контрааргумент наведовте дека договорот е подпишан, па тоа лице не сакаше да биде подпишан договорот. Исто така мислам дека е смешно да зборуваме дали Мирјана Трпчевска или Наташа Котлар Трајкова или Тодор Чепреганов се чувствуваат македонци, кога тоа е јасно. Штом така се декларирате вие тројцата, вие сте македонци и никој на светот нема право да ви го загрози тоа. Така и за Гоце Делчев никој нема да го загрози неговиот бугарски идентитет, нема право да го загрози неговиот бугарски идентитет. Тој бил македонец по географска припадност, а по народност бил бугарин и така се изјаснувал. Тоа е вистината и тоа не го тврдат само луѓе што се чувствуваат бугари во Република Македонија. Тоа го тврдат и луѓе што се чувствуваат македонци, албанци, турци, власи, роми, срби во Македонија. Тоа го тврди и целиот свет. Зошто се мачите толку и се одложувате да кажете вистината? Не се мачим апсолутно, напротив, разговарам и за овие теми, се разговара и во медиумите во Бугарија. Со ваков тип гости е мачење. Значи, господинот Тодор Чепреганов беше директор на Институтот за национална историја. Тој не знае, ги знае на Гоце Делчев изјавите. Јавно во телевизиска емисија има кажано, цитирано изјава на Гоце Делчев, која е изјава од литературна личност Гоце Делчев во романот на Димитар Талев Илинден. Тоа го кажува како автентичен документ. Јас не знам како не му е срам да се појавува на телевизија.